Наместо од пресконференција по вчерашната средба со владиниот тим на чело со премиерот Зоран Заев, но и различните пораки кои стигаат од Брисел за зачланувањето на Западниот Балкан во Европската унија, еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј избра пораката за пристапувањето на Македонија и проширувањето на унијата да ја испрати денеска онлайн од конференција за граѓанското општество. Yesterday I was in Skopje, the week before I was in Sofia, and we tried to work on moving forward. Moving forward as fast as we can. We want this to move forward still this year. It is quintessential for Europe now to deliver on its most important geopolitical choice, which is to integrate fully the Western Balkans into the European Union. Вархеј, откако вчера во речиси тајната посета на Скопје успеа да ги избегне новинарите, денеска за политиката на Европската унија за проширување изрази надеж дека идната недела од самитот Европска унија Западен Балкан од европските лидери ќе се слушне многу јасна порака за европска теднина и интеграција на регионот. За загрижувачките информации за регионот кои по неофицијални канали стигаат од Брисел и оти поддршката за проширување ќе биде изоставена во декларацијата од самитот идната недела, премиерот Заев состав дека проширувањето не е доведено во прашање. Наративот кој што дел од земјите сака да го преточат, сака да бидат на линија на новата методологија. Значи, процесот мора да биде во делот на успешноста и европеизацијата. И во функција на тоа јас ги разбирам и Франција, и Холандија, и Данска, кога го дефинираат самиот наратив. Но нема никаква двосмисленост или не јаснотија во желбата на сите 27 земји членки за идната интеграција на Западен Балкан во Европската унија. Тоа ни беше појаснато и од председателката на Европската комисија и од комесарот Вархели. За прашањето пак од кој зависи на Македонија стартот на преговорите, кревањето на ветото од Бугарија, зашто меѓу другото било разговарано со Вархеј вчера, Заев рече дека има поместување од Бугарија по тоа прашање. Има поместување затоа што Бугарија се повеќе и повеќе разбира во необходноста на нашите потреби, прашања и важни аспекти од разговорите преку кои не може да се помине. Во тој аспект поместувањата се на меѓусебно разбирање, не се дефинирани сите чекори и правци, затоа треба да се разговара во следниот чекор, но ова се сериозни и позитивни пораки на Бугарија, кое што сакаме да возвратиме апсолутно исто така со позитивни пораки. Заев не кажа дали поместувањето во бугарските позиции го фаќа и тврдењето дека македонскиот јазик и нација се вештачки создадени во 1944 година.